Денеска Општина Кавадарци го реализира проектот за подобрување на безбедноста во сообраќајот. Ставени се во функција два нови светлички сообраќајни знаци на Западен булевар. Не само овде, на неколку сообраќајни точки во општинава се ставени вкупно 10 предупредувачки светлички сообраќајни знаци. Овие знаци се донација од Ротари клуб Кавадарци, од Кожувчанка и Вирлиос компанија, која ги изработи истите. На промоцијата денеска покрај градоначалникот Митко Јанчев беше присутен и командирот на сообраќајната полиција од Кавадарци. Станува збор за најсовремена лед технологија заснована на софтверско решение изработено од информатичарите на фирмата Донатор, Вирлиос Компани, која комплетно ги изработи и куќиштата на знаците со електрониката и електриката во нив. Со тоа, во оваа насока, за нив и во нив ќе може да се иновираат и поставуваат и камери и други параметри кои ќе може да мерат време, температура и слично. Самите сообраќајни знаци се програмирани да известуваат за брзината на движењето на возилата по градските улици, почнувајќи од максимално дозволената од 40 километри на час и другите. Новите знаци имаат предупредувачка и воедно образовна улога. За возачите кои ги почитуваат правилата ќе се појави икона смајл со насмевка, а за оние кои ќе ја пречекорат дозволената брзина, смајлито ќе биде намрштено и гневно, во зависност од тоа колку е пречекорена дозволената брзина. Од Вирлиос Компани велат дека оваа технологија која во Кавадарци се применува за прв пат кај нас, дава можност за нејзино користење во најразлични намени поврзани со предупредување и информирање на учесниците во сообраќајот и граѓаните. Оваа инвестиција чини 6000 евра. Денеска Општина Кавадарци промовира 10 сообраќајни знаци во соработка со Ротари клуб Кавадарци, со компанијата Вирлиос Компани, полициска станица и со Кожувчанка. Овие 10 сообраќајни знаци ќе значат подобрување на сообраќајниот и режим и култура во град Кавадарци, а нормално најмногу за сообраќајната безбедност. Сообраќајните знаци ги опоменуваат возачите со која брзина поминуваат и врз основа на брзината им даваат соодветно, така да кажено, смајли, дали се во прописната брзина или не се. Така да со тек на време Општина Кавадарци сака да биде општина која што има помодернизиран систем во делот на сообраќајот и да можеме да го контролираме тоа онлайн 24 сати. Јас како командир на безбедност на патниот сообраќај на град Кавадарци, сега изразувам голема благодарност до градоначалникот, до Општина Кавадарци за поставување на ваква вертикална сигнализација со цел за зголемување на безбедност, а намалување на сообраќајни незгоди. Овие вертикални сообраќајни знаци имаат можност статистички да се води евиденција во кој период во неделата, во кое време од страна возачи ќе прават прекршоци и ние според таа статистика ќе поставуваме сообраќајни патроли, поставување на радари и тие возачи ќе бидат санкционирани. Уште еднаш благодарност до Општина Кавадарци, до градоначалникот за добра соработка со цел зголемување на безбедност на сообраќајот на патиштата, на улиците во град Кавадарци, намалување и намалување на сообраќајни незгоди. Ротари клуб Кавадарци во својата мисија насекогаш на прво место ги има децата и безбедноста на граѓаните во делот на сообраќајот и другите околности. Годинава своите донации Ротари клуб Кавадарци ги насочи токму кон оваа цел, подобрување на безбедноста во сообраќајот и безбедноста на нашите најмили. Во една прилика градоначалникот рече дека и едно дете да спасиме, и еден живот да спасиме е сосема доволно. Ова што го кажа и командирот на полицијата, ова ќе значи опоменување за возачите, колкава е нивната брзина, да можат самите да се уверат во тоа, да не испадне дека некој ги клевети и така натаму. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам за соработката со градоначалникот на Општина Кавадарци, Митко Јанчев, кој сесрдно најде на разбирање за оваа наша донација и во моментот се донирани осум знаци од страна на Ротари клуб Кавадарци, еден знак донираше компанијата Кожувчанка и еден знак измислителот, компанијата Вирлиос, која што ги изработи овие сообраќајни знаци и сме многу благодарни на истите. Истовремено сакам да се заблагодарам и на нашите пријатели кои што се учесници на нашата донаторска забава, која секоја година се одржува во средината на месец декември, кои што исто така од своите средства донираат за нашите проекти кои што во текот на годината ги реализираме. До крајот на оваа ротаријанска година, 2018-2019, ќе имаме уште еден проект, меѓутоа за сето тоа понатаму. Ова е нов систем на мерење на возила, користи веќе постоечка технологија на мерење на возила со радар систем. Моментално работиме на умножување на уредите, така што ќе добиеме информации во централна единица за сите, нели, случаеви што може да се десат. Моментално поставивме и камери, но моментално ги калибрираме и потврдуваме дали се согласно со законите и дали можеме да ги употребиме понатаки. Исто така има во план да се користат како место за исфрлување на јавни информации, состојба на време, значи работа на пат или други случајности.